Дефинитивно учебната година ќе заврши без учебници, додека министерот Чакири секој месец уверуваше дека наредниот ќе се испечатат, денеска призна. Учениците ќе добијат учебници дури на 1 септември следната учебна година. Од 1 септември неколку пати сум го кажал и според постапките кои се водат досега, за веќе имаме одобрени учебници. Немаме забелешки во тоа дека немаме учебници за печатење. Веќе ќе почнеме и постапка и за дигитален формат на тие, дигитална форма на учебниците. Од 1 септември ова година ќе бидат сите учебници доставени на време до сите ученици и тоа ќе треба да се случува и за новата концепција и според барањата што ги доставуваат општините кај нас. Учениците се сомневаат дека и годинава навреме ќе ги добијат свидетелствата. Од Бирото за развој на образованието уверуваат дека ќе стигнат до 10 јуни, но без одговор дали и овој пат документите за постигнатиот успех на учениците и ги довериле на Арбирија Дизайн, компанијата која тресат низа скандали. Постапката е во тек и планираме на време да се испечатат свидетелствата. Кога ќе заврши постапката, ќе знаеме дали фирмата Арбирија Дизайн ќе ги печати свидетелствата. Минатата година учениците ги чекаа свидетелствата и не ги добија навреме, бидејќи компанијата Арбирија Дизайн, која се понуди и победи на тендерот вреден 13 милиони денари, организираше прослава за одбележување на рамковниот договор.